По повод формирањето на првиот партизански одред Пелистер на 22 април 1942 година беше отворена фотоизложба со наслов «Со факелот за слобода до победа» од авторот Петар Ставре. Во Центарот за култура беа одбележени 80 години од формирањето на првиот партизански одред, а Ставре преку оваа изложба го пренесува пулсирањето на животот во Битола од сите сфери на живеење во изминатите децении. Повод за изложбата е 80 годишнината од формирањето на партизанските одреди кои подоцна премина во војнички единици, така да речам, и ја извојува слободата, за која што копнеја голем број генерации, и со победата на фашизмот се создаде можност овој град со богато историско минато да се развива поинаку, односно како што е желбата и копнежо на луѓето. Во првиот дел поместени се формирањето на партизанските одреди, подоцнежното изградување на спомени и сеќавање за нив, а потоа е поместен развојот на Битола, што се е изградено во овој период, и дел културни манифестации што се одржуваа во овој град. Со убавите и вредни нешта, да се ја сакаме и почитуваме Битола, истакнува Ставрев. Порака на оваа изложба е да се сака градот, да се почитуваат неговите, да речам, знаменитости и сите оние настани што оставиле трага и на поширок план, не само во неговата целина на градот, туку на републички и на светски план. Затоа се вели дека Битола е најопејана, затоа се вели дека е град на клавирите, а сето тоа го има поместено на дел овие фотографии. Прво планира околу 3000 фотографии во потесен избор да подготвам, потоа видов дека просторот не го овозможува тоа и се определив за стотина, кои мислам дека сепак ќе ги отсликаат постигањата на граѓаните во овој дел во 80-те години од слобода, да речам, од факелот за слободата до победа. Тој како хроничар на Битола, кој секогаш успешно го поврзува минатото со сегашноста и прави културолошки мост од она што некогаш било, до она што сега е печат на времето кое го живееме, оваа изложба е уште една потврда за моќта на фотографијата, која го надживува времето и останува како силен сведок на историјата, културата и живеењето во Битола, истакна Маја Андоновска-Илиевски, директорката на Центарот за култура. На изложбата меѓу присутните беше и дел од председателството на Обштинската организација на Сојузот на борците Битола. Своје обраќање имаше и председателот на Обштинската организација на Сојузот на борците Стефан Бошков, кој го поздрави овој настан и даде историски осврт за формирањето на партизанскиот одред Пелистер, како и осврт во каква состојба била Битола и околината во тој период од Втората светска војна. Присутните ги поздрави и раководителот на Битолското одделение на Државниот архив Гоце Стојановски, кој рече дека формирањето на одредот Пелистер е светло на крајот на тунелот на една бурна историја на македонскиот народ, исполнета со подеми и падови, а може би најмногу со разочарувања. Генерацијата која го сочинуваше одредот во ниту еден момент не беше подготвена за разочарувања. Речи си го Лораки, застанаат цврсто за вековниот стремеж на македонскиот народ, за своја држава и за свој јазик, рече Стојановски. Меморијата за нив успешно со години ја чува Битолското одделение на Државниот архив. Тој се заблагодари за соработката што ја имаат со фотографот Ставрев. На изложбата свое обраќање имаше и градоначалникот на Битола Тони Конјановски, кој ги поздрави гостите и искажа благодарност за посветеноста на Ставрев кон вредностите на градот и нивното овековечување. Да изразам големо задоволство прво за поканата, искрени честитки за хроничарот на Битола, за човекот кој е секогаш тука околу нас, невидливата сенка на секој од нас, овде, благодарност од овакви луѓе, зашто навистина треба да се држиме до традицијата, до нашето, до Битола, да направиме што повеќе.
За оваа изложба министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска напиша: «Мозаик од фотографии и пишани документи не подсетува на едно херојско време и не повикува никогаш да не ја испуштаме од раце слободата». Фотоизложбата е поставена во фоајето на Центарот за култура Битола.